čekame da im protime fora ako nas druže nije kroz odbrana na Johan. Ina do svojata Sonja Tančulovska i site što učestvuva во заговорот против Јубе Бошпост. На крај, со вадење на документот од Министерството за одбрана, децидно и јасно се гледа дека Јубе Бошпост не е крив за случај Јубе. Ако се гледа оперативно, кој ги знае на станите 2001-а, почнувајќи од инцидентот во Арачиново, каде што Јубе Бошпост доаѓа во конфликт со меѓународниот фактор, па све до случајот Љуботен, децидно јасно стои дека Јохан е само една марионета кој требало нешто да направи во Љуботен. Едно Сонја треба да разбере како може без знаење на министерот за полиција да се земе оружје од полицијата, да се земат униформи и да се удри во Љуботен без знаење на министерот. Како може кои се позадинските цели на тоа? Позадинските цели на тоа се да Јубе Бошпост биде оценет како воен злостовник, дека направи противзаконен напад. Иако доаѓањето на Јубе Бошпост во Љуботен, каде децидно јасно се гледа, тој сето тоа го пресетува, падава легитимитет. Према тоа, едно треба Сонја да свати, да го праша лично Јохан, кој него го натера да дојде во Љуботен, и кој му беа задачите? Задачите на Јохан му беа само да извидува и да пренесе на председателот како обезбедување, а не да организира таму, каде што и во самиот документ децидно и јасно стои од господинот Деспотов Митре, изјавата на господинот Деспотов Митре на подпуковникот Копаче. Ја нешто ќе ја прашам господата Сонја Тančulovska. Зошто Јохан не отишол во касарна Илинден да земе оружје од армијата, па под да неговите луѓе кои се плашеа да сведочат во одбрана на Јохан, влегоа во Љуботен, а после протестираа, викаа дека Љубе е предавник. Сушто не отидоа во касарна Илинден да земат оружје од војската и да земат униформи, па цела акција да спонасеше арама, а соодветно на тоа командна одговорност да се бараше кај Борис Трајковски. Зошто тоа се изведе на еден перфиден начин? И према тоа Хашкиот трибунал, кога правил проценка за тежината на дејствата, добро проценил дека Јубе Бошпост нема никаква одговорност. Е, сега ја ќе ја прашам господата Сонја Тančulovska и господинот Груевски. И ако пресудата, најверојатно за Јубе Бошпост ќе биде во на второстепениот суд ослободителна пресуда, кој ќе му плати на Јубе Бошпост 3 години што за некој заговор лежел во хашките зандали? Кој ќе му плати на господинот Јубе Бошпост? Уште нешто. По донесувањето на оваа пресуда, треба обвинителството малце посериозно да свати дека против лицата што се наведени во записникот на Министерството за одбрана, да унади да им поднесе кривишна пријава за злоупотреба на службена должност и пречекорување на овластување. Не може командир и началник на полициска станица без знаење на министерот да изведат офанзивен напад. Према тоа, децидно и јасно пресудата ќе биде Јубе Бошпост ослободен. Уште нешто ќе кажам. Тој така најавуван, бомбасто најавуван адвокат, господинот Ален Деркович, реално гледано, во второстепената постапка, не покажа ништо. Од една страна тврди дека Јохан е невин, од друга страна вика да му се намали казната. Ако во случај да Јохан е невин, треба ослободување, зошто контрадикторен е? Место одбраната на Јохан да се сведе, да на оперативните дејства да се докажа дека се легални, дека уште тие тројца што останаа, дека се фотомонтажа од страна на обвинителството да докажа, они не докажаа ништо. Они праја со политички визии и мислеа дека ќе го одбранат Јохан. Меѓутоа, жалостно е за Јохан, тоа нема доста. Јохан ќе спадне у затвор, господинот Томич уште ќе биде жив и здрав кога да ќе ги седнат со Јубе, па тогаш сакаме директно да се соочат Јохан и Јубе, за да се дознае македонската вистина. Хајката што ја водаја против Јубе, нека им служи на честа. Сепак, едно треба да сака цела македонска јавност со тек на време и на години ќе се прашува. Кој стоеше зад Јохан Тančulovska, кој го натера Јохан Тančulovska да го направи тоа во Љуботен?
Idemo napravo, sa najdobra namera. Da li Johan ne shvati da za njega stoji predstavljeno Trajkovski? Kako možeš je predstavljeno Trajkovski? Kritičniot den, da nego bavesti ministar za policija da se izvedu akcija po ljubote. Vidite gi vo site vojni što se vode na teritorija na Hrvatska, na Bosna, na Kosovo. Se bara komandnata odgovornost. Komandnata odgovornost leži vo gospodina Trajkovski. Кај Јохан постои сета наста одговорност, како директен извршител. Хак него го теретеше за директен извршител. И да влего Јохан во Љуботин. Сепак во Љуботин имаше терористи. Место одбраната на Јохан да докажеше дека имало терористи во Љуботин, дека Љуботин било легитимна цел, они ги бараа шпионите, со тоа ништо не добија. Се личеше на политичка мутација да се отстрани лицето на Љубе Бошковски. Едно треба ВМРО ДПМНЕ да знае. Љубе Бошковски за 2001 ќе остане легенда во Македонија. Љубе Бошковски може како политичар понатаму да си биде политички конкурент и ривал на ВМРО ДПМНЕ и за по таа основа ВМРО ДПМНЕ односно политичка конкуренција да го напади. Меѓутоа, жалосно и греота е она што се водеше хајката против Љубе Бошковски. Истината ќе се докаже. Да мене тоа да ми направи некој, како што му направија на Љубе Бошковски, бидете сигурни дека ја кривично ќе ги терам да одговараат сите тие што му помогнале, сите тие што 2001 година вршеле заговор против мене, конкретно како против Љубе Бошковски. Заговорот е многу прозирен и јасен. Апла се гледа, политички началници врбувани. Како може Борис Трајковски да се прави да не знае ништо? Како може тие момци што дошле цивили да бидат вооружани без да знае министерот на полиција? Во која држава во свет министерот да може да не знае да во негови полициски станици се взима оружје и се тргне во напад? И мимо тоа да нападот е легален. Секој напад. Како може господинот Крстевски и другите што се од Увар Бутов, Увар Чаир, да не дадат писмен извештај, да го обавестат господинот Бошковски што работеле тие критични два дена? Како може Трајковски да биде толку себичен да не каже? Да не му каже на министерот за полиција. Тачно дека Љуботин е зона на борбено дејство на полицијата. Меѓутоа, ако сакале, ако Јохан бил толку ратоборен, зошто ја прекина акцијата во Арачиново? Ако, усвари Трајковски, ако бил грешка, да не онадиме, зошто Трајковски дозволи да учките влезат во Тетово? Мислам, ја и сите ние бене 2001 на тие позиции и во Тетово и тука. И многу добро знаеме кој со какво срце сакаше да војува. Толку од мене времето се каже.